Па во оваа прилика би сакал да им се заблагодарам на сите граѓани за досегашната поддршка. Очекувам мирен ден, да нема никакви инциденти. Се надевам дека вечерва ќе славиме сите заеднички за подобра иднина на македонска каменица. Кампањата беше навистина мирна, немам забелешки. Последните два дена се бафеа нашите политички опоненти со црна кампања, меѓутоа мислам дека тоа ќе створи контраефекти и не вродува со позитивни резултати.